Дали СДСМ и ДУИ ја започнаа борбата за албанските гласови, крајот на мандатот почнува да личи на крај на коалиционата романса. Како се наближуваат изборите, така реториката жестоко се влошува, дури станува и навредлива. Последниот пример е Facebook кавгата меѓу Мухамед Зекири и Бујар Османи. Потпредседателот на СДСМ го нарече својот коалиционен другар Османи беден патриот. О, беден патриот, кој го молеше Груевски да му даде решение за работа во клиника, кога твојата партија те избрка од Министерството за здравство, мислиш дека народот пие нафта и не знае кој си и што си направил ти за албанците. Дали ги помниш твоите ставови за монструм? Дали забораваш дека си осомничен во случајот пациент на СЈО? Дали заборавиш што им има направено на албанците твојата партија кога беше на власт со ВМРО ДПМН? Ако ти си заборавил, народот не ги заборава твоите дела и на вашата партија. Препукувањата започнаа кога Зекири коментира дека граничниот премиер Беланов на Станчеч досега ќе бил отворен, да не беше како што вели пратеникот на СДСМ, заменик премиерот задолжен за сликање Бујар Османи. Овој пак само кратко му врати, нарекувајќи го чесен албанец под наводници. Овој во наводници чесен албанец повторно зборуваше, без нишка на срам што тој го блокира целиот овој проект со месеци. Откако ДУИ поднесе 5000 амандмани за изменете на изборниот законник и премиерот Заев најави дека е можен крај на љубовта со Ахмети. 5000 амандмани поднесе за изборниот законник. Еве тука ќе стане првата конфронтација, можем да ја нава. Ние сме најавиле една изборна единица ќе се бориме до крај. Амандманската расправа може да ја користат како деловничко право и секако тоа е нивно право, но ние ќе обстоиме. Иако во минатото се тврдеше дека СДСМ и ДУИ немаат проблеми во својата коалиција, сепак јасно беше дека состојбата не е таква. Мухамед Зекири претходно обвинуваше за криминал во ДУИ и министерката за труд и социјала Мила Царовска пред речиси една година го обвини за крадење пари директорот на фондот за пензиско и инвалидско осигурување Шајб Зенјели. Ваквиот незин потек Али Ахмети го свати како специјална војна против неговата партија, додека веќе очигледно СДСМ и ДУИ почнуваат борбата за гласовите на македонските албанци во албанскиот политички блок со крупна опозицијата, Алијансата на албанците преговара за коалиција со Алтернатива и БЕСА.